од секогаш не сакале вино и правевме дома, знаевме дека тоа што го правиме е многу подобро од колку сето друго што сте го пробале по странство, не тука. И добивме потврда од многу пријатели и се одлучивме да правиме тоа што мислевме дека можеме и еве до сега е добро. Се надевам дека и во иднина ќе успееме да продолжиме уште подобро. Не е само компаративните предности на регионот кои ги имаме, но и примената на нови технологии, примената на нови методи во производството на вино се многу значајни за развојот на една винарија. Ние сепак и се трудиме да го следиме вкусот на потрошувачите, што е најважно на светските пазари. Тоа е императивот наш, кога одиме во странство и кога извезуваме на различните пазари, ги гледаме како луѓето реагираат на нашите производи. Секогаш се со позитивни критики. Тоа многу не радува и тоа е добро не само за нашата винарија, за Бовин, туку и за целокупната винска индустрија во Македонија.